за 28 74 5 8 10 18 22 и 23. Седумка нема за наредното колодже, кото достигнува до 7 350 000, кој што знаете почитуване, значи джекпотот се пополни и сега од коло во коло почнува да расте, до наредното 29 коло ќе изнесува 7 350 000. Чески има 2 по 49 099 денари, петки до 9 по 765 денари. И со 4 погодовци има 1512, добитници по 200 денари. За джокерот излечени се следните броеви: 471, 337. Шестка во джокерот нема. Главната премија е гарантирана од 600.000 денари за шестка. Петка има една, среќниот добитник добива 65.390 денари. Четворка нема, за наредното коло фондот се пренесува и ќе изнесува над 30.000 денари, тројки 23 по 669 денари, со два погодовци 213 комбинации по 72 денари и со еден погодок 1989 комбинации по 21. И како што рековме, за наредното коло, 29-то коло на лото, игра